Народот рекол: „Пред Божик, за Божик, кај да си, дома да си.“ Оваа поговорка има двојно значење. За време на големиот празник Бадник треба да се биде во кругот на семејството и тука да се слушне радосната вест за раѓањето Христово. Во сите региони во државата има различни обичаи за тоа како се прославува Бадник, но заеднички им е богатата софра, коледарскиот оган, заедно со бадниковото дрво и секако незаменливите коледарски песни. Верниците за Бадник подготвуваат богата трпеза со зелник, посна сарма, гравче, како и лепче со паричка. Крвајчето со сребрена паричка го крши домаќинот и оној кај кој се падне паричката се смета дека е најсреќниот човек во годината што предстои. Според народните верувања, по завршување на вечерата, софрата се остава на масата заедно со храната. Кочанчани ги започнаа подготовките за празнувањето на најголемите христијански празници Бадник и Божик. За Божик во градскиот парк во Кочани ќе се одржи Божикна забава, на која ќе настапи македонската естрадна пејачка Александра Јанева. Божикната забава е во рамките на новогодишниот базар, кој се организира во соработка со општина Кочани и ресторанот Пролета.